Обштина Виница ќе има 4 пати поголем буџет од сегашниот со средствата кои владата ги издвои за помош на обштините. На годишно ниво за Виница се предвидени околу 2 милиони динари, што според градоначалникот Миле Петков е доволно за да се реализираат проекти за подобрување на инфраструктурата во градот. Па ние веќе со доаѓањето на новата влада, како што знаете, и премиерот најави голема помош за обштините за решавање на инфраструктурни проблеми. Само да ви кажам дека за општина Виница се планирани околу 2 милиони евра на годишно ниво, што представува една сума која што распоредено со капиталните инвестиции кои што општина ги има од состојниот буџет од 30 милиони денари, значи 4 пати поголем буџет за реализација на капитални проекти. Реконструкција на кејот на Градечка река како и реконструкција на кејот на Виничка река се проекти кои треба да бидат реализирани оваа година. Во проектите за наредната тековна 2025 година е реконструкција на локалниот пат од Блатец до Детлово во должина од 3 километри. Ние веќе имаме подготвена техничка документација за оваа година, додека сега сме во фаза на подготовка на проектна документација за реализација на проекти за наредната 2025 година од оние средства кои што владата планира да ги додели на општините. За оваа година планираме да завршиме со уредувањето на кејот на Градечка река, потоа уредување на кејот на Виничка река и хортикултурно уредување. Тоа е во централното градско подрачје. Исто така, еден од можните проекти за апликација во зависност од финансиските средства кои што ќе ни бидат доделени е реконструкција на локалниот пат Блатец-Детлово, втора фаза во должина од 3 километри, затоа што ланската година завршиме со реконструкцијата на првите 3 километри. Тоа е за оваа година, тоа дека за наредната година имаме сега сме во фаза на изработка на техничка документација за регулација на Кајанички долг и Стивања. Имаме доста голем број на проекти за инфраструктурни за изградба и реконструкција на улици и во градот Виница и во сите населени места на општината. Во завршна фаза е реконструкцијата на Сината сала, односно завршен е внатрешниот дел, а со завршување на фасадата ќе биде пуштена во функција.